Пред се, ја користам оваа прилика да го честитам јубилејот Ден на победата против фашизмот. Коалицијата, антифашистичката коалиција која пред 80 години го порази тоа зло на европските простори, од таа коалиција беше токму и македонскиот народ, чии ние претставници сме тука во Собранието како највисоко врховно тело на демократијата во нашата земја. Да преминам веднаш на практично на седницава и она што сакам да го предложам. Прво, би сакал да укажам на тоа дека веќе шест месеци од предлогот декларација за признавање на државата Палестина, поднесен од пратеничката група на Левица, сѐ уште не е на дневен ред на матичното работно тело, Комисијата за надворешни работи, чиј претседател е токму Муса Џафери. Ве молам, претседателе, кога го славиме Денот на победа против фашизмот, а кога во исто време се дешаваат апартхејд и токму фашистички методи против палестинскиот народ, ние како дел, како народ кој што бил дел од антифашистичката коалиција, не само што треба да застанеме против тоа, вие, замислете, не ни дозволувате, искористувајќи ја вашата позиција како претседател на комисијата, не дозволувате ниту да расправаме за тој предлог. Барам точката да, дневниот ред да се дополни со предлог декларацијата за признавање на државата Палестина. Благодарам.